Писателот, поет и сценарист од најмладата генерација Стефан Марковски е годинашен добитник на наградата Бели мугри за најдобрата необјавена поетска збирка „Сиво сјаат вселените“ од автор до 35 години, што ја доделува јавната установа Дом на култура „Кочо Рацин“ од Скопје. Промоцијата на збирката се одржа на 22 декември во рамките на традиционалната поетска манифестација „Денови“, посветена на великанот на македонската книжевност. Навистина сум горд што имав прилика да бидам добитник на едно такво признание, кое што апсолутно знам дека ќе ме мотивира и понатаму да творам со подеднаква жар и насоченост и фокус, особено кога станува збор за поетското творештво. Значи, „Сиво сјаат вселените“ ми беше четврта збирка по ред. И таа е сублимат и тематски, и стилистички, и структурно на моите досегашни творечки идеи. Стефан Марковски дипломирал на катедрата за општа и компаративна книжевност при Филолошкиот факултет „Блаже Коневски“ и апсолвент на Институтот за филозофија на Филолошкиот факултет при Универзитетот „Свети Кирил и Методи“. Исто така, тој е постдипломец на Факултетот за драмски уметности и автор е на повеќе книги од различни книжевни видови и жанрови. Член е на Друштвото на писатели на Македонија, а дел од неговото творештво е објавено на неколку јазици. Добитник е на неколку книжевни награди низ годините, што претставува огромен успех за ова 26-годишно момче од Гевгелија.